Непознатите сонети на Вилијам Шекспир, режисерите Јован Ристовски и Ангелчо Илиевски им дадоа драмски контекст. Во понеделник на 18 април е закажана нивна премиера на големата театарска сцена на Народен театар Битола. Ристовски во своите сонети претставува еден необичен театарски свет, актерска архива од емоции, изобилство од коментари со аргумент за промена што завршува во публиката. Зборуваме на еден џибриш јазик, кој во суштина е првен, веројатно чуден ќе биде за публиката првите 2-3 минути, но потоа веќе го учат и влегуваме во нивниот свет на куринтките, кои всушност не се луѓе во претставата и живеат во еден преубав свет, во светот на слободата, во светот на уметноста, во театарскиот свет. Значи, има многу контексти на тие пет лика кои во принцип потсеќаат на мајсторите од Сонна летната ноќ. Во моментот кога тие пет суштества, односно екипата од моите драги колешки, колега Копања, Викторија, Лина, Јулијана Мирчевска, Елена Моше, која се среќаваат со човекот, односно тоа е Огнен во претставата, сето тоа пропаѓа. И всушност човекот го уништува тој еден многу убав свет, светот на слободата, односно во еден контекст може да биде и светот на уметниците, светот на младоста може да биде, во различен контекст публиката ќе ја гледа претставата. Според режисерот Илиевски, да се работи на текст на Шекспир е во исто време и предизвик и задоволство. Тоа е како да се истражува космосот. Отвара многу светови и отвара многу емоции, отвара многу состојби, и отвара многу, како да кажам, светови во кои што ние заедно се потрудивме најпрво, што за мене е многу драго, да раскажеме една интересна приказна од почеток до крај, која што ќе има една своја драматика, со едни цврсто изградени ликови, цврсто изградени односи. Од поезија успеавме да дојдеме до драма. Од драма понатаму успеавме да дојдеме до претстава. Во таа претстава за мене многу битно е дека ние доаѓаме до едни многу интересни, возбудливи состојби, односи на ликови и тоа има еден своја интересна драматургија и има претставата у суштина збори за една вечна, вистинска, верна љубов, што значи едно препознавање и од друга страна мешање на, во претставата се мешаат два света, реалниот и она сеќавањето. Во најновата театарска претстава на Народен театар Битола учествуваат 10 актери од театарскиот ансамбл.